Кога и колеле старите луѓе од 75 години, чита Александар Станојков. Во старо време, штом стореше човек 75 години, син му ќе го заколел без да го пожала татка си оти ќе го заколит, бидејќи таков бил тогај законот. Имало еден човек многу умен и разумен, и тој си имал еден син многу умен и кроток. Татка си го ризал за се што да му речел. Бидејќи си го слушало детето татка си, се се учило наука од татка си. И од милоста што ја имаше детето на татка си, кога дошол во 75 години старост, нечело да го заколит. Думало, мислело, како да напред некој марифет да не го колит татка си, чунќи мислило, прво, да е големо безчестие на еден син да си го заколит татка си, а второ, гледато ти од неговиот татко во тој град немало друг стар човек толку умен и разумен. Думајќи, мислејќи детето за како да го куртулисат татка си, измислил еден маривет и му го представил тој маривет на татка си. Кога чул татко му од детето ти нечело да го заколит, ами сакало да си живеит, на чудо станал на кроткото срце на сина си и на часот извајл капата, та го благословил од мерата надвор и го скроеле тертипо за како да не го заколит. И народот да знаат го заклал според градскиот закон што бил. Со прво направиле едно скришно место угодно за да може човек да живеит. Од кога си уредил старио местото за живење, го натерал сина си да заколит едно јагне, та од крвта на јагнето се искрвајало детето во рацете и во алиштата и излегол в чаршија за да го видат луѓето. Секој што го видел го прашал, зошто се окрвавил так? Тој му кажал, оти татка си го заклал според адетот тогашен што бил. Сиот град знае оти тоа дете си го заклал татка си. Од кога се затворил старио во скришното место, син му веќе си ја зел работата в раце и од ден на ден се напредуваше во умот и во разумот и најпосле втасал да бидит ко джабашија во градот свој. Од која влегол ко джабашијата сите градски работи што и работил, без дури не се прашал со татка си, не беше чаре да и сработи и ништо не погрешувал. Се чуделе светот на неговиот разум и ум што го имал. Дошло редот, ќе праел царот Дженгсон, некој друг цар, и се викнале од сите градови кој джабашиите да најдат мунасип, дали да прават дженг, дали да не пре царот. Е, од кога се собрале сите кој джабашии кај царот, му отворил царот на кој джабашиите зборот што му бил. Рекол еден кој джабашија едно, рекол друг друго, рекол третиот подруго, рекло и детето. Од сите коджабаши зборовите што и рекоа не се бендиса од царот и не се прима, е зборовите од детето се бендиса и се прима. И друзи многу работи царот што направил со зборот од детето се добивал царот. Самиот цар се чудел заедно со мезличот како знаело толку чудни работи детето да може да ја измисли и да ја излезат тоа како што тоа рекло. Царот сетил оти има некој стар човек што го поучува за да може да си даи изборот на секоја работа и да излезит истото како што велело детето. Го прашал еднаш царот детето да му кажит кој го учит што знаело толку да наоѓа мунасип. Тоа супрво нечело да му кажит. Најпосле му рекло на царот вака. Честити царе, јас ќе ти кажам од кај сум молку знаен, ама со прво ќе те молам да ми даиш чесен збор за да ми го простиш тој што ме учит и ми учи до сега. А тој човек е стар од 80 години близо, што требало да се заколит на 75 години и не се заклал. Тој старец, честити царет, татко ми. Те молам, одземи до небо, да не го колиш, оти е многу умен и разумен и може да ти дојди тикти за уште поголема за да побараш ум и разум од таков старец. Од која чул царот тие збори од детето, беше го пуштил детето да го донеси татка си. Од која го ислушал царот стариот на зборовите, не само него го простил, ами сите старци што имало веќе да не се колат. И од тој саат старите не се колат.
И од тога до сега, еве, кај не се колат старите луѓе, чунки потребуват за зло час да се допрашаат луѓето од нив за ум да купат. Дека и колеле некоја старите луѓе, ти ќе останало и ден денеска да се велит, од која ќе остарит човек, поарно да го заколат, да не преи пачари во куќата.